Okay. A, da, da. Kako si pomenuo školu? Da, kao svaki dan. A u grad kako je? Nakitana je za Nova godina? Ubavo ili ne? Da, nakitana. Idem u sobu. Dobro. Alo? Alo, brat, stanovaj odmah. Andrej, ti li si? Abe, stanovaj pod hitno. Dobro, dobro, što se slučilo? Brat, sumujte, trgam na odmor za 15 minuti. Ne je bitno od kada. Samo što razbrav дека дедом распаднал кај нас и во голема опасност. Што зборуваш, бе? Ти прати по SMS од прилика каде се наоѓа. Те молам, становај и спаси. Единствен си што можеш да го спасиш. Како е во опасност? Марко, јас морам да одам. Спаси го дедом раз. Чао. Кој си ти? Дедо Мраз. Дедо Мраз, што ти се случило? Зашто си падна тука? Целата злоба и омраза на светот ме турна овде и падна в болем. Ама ја мислам дека не си до... Зашто ти е црна фацата, брат? Покрив моето лице, бидејќи не сакам да ме гледаат луѓето од светот како сум паднал болем. Добро, Дедо Мраз, што да направам? Не сакам тука да бидеш болен и да се расипе нова година, пошто ќе нема подароци. На пет локации имаш пет подароци. Добро, и што су тие? Кај се тие? Ти ги местата од локациите. Секој од овие пет подароци е заклучен со магичен збор. Треба да се каже тој збор за да се отлучи подарокот. Но не смем да ти го кажам, зборот. Но ливчето ќе ти помогне да го кажеш тој збор. Оке, Дедо Мраз. Веднаш се враќам. Морам да го спасам. Морам да го спасам. Како се вика она чувство кое побудува среќа, возбуда толку е убава што го движи цел свет. Едноставно без ова чувство не може да живееме. Љубов?
го нема ништо. Океј, на друго место идеме. А следно е Портокалов. Па Портокаловиот поклон е тука, само преку улица. Треба побрзо. Како се вика она, кога сме покрај некој, му посветуваме внимание и засегнати сме за било што што ќе му се случи. Секогаш мислиме за неговото добро. Грижа! Грижа! Па и тука нема ништо! Океј, уште три места. Уште три места. Мора негде да е леко. Хајде, одам. Следниот поклон е во шума. Автобус. Како се вика она особина кога што и да ни се случило или што и да сме направиле, го споделуваме со нашите блиски така како што се случило. Секогаш ќе кажуваме вистината, искреност. Те молам. Ни во овој поклон нема ништо. Уште два. Дедо Мраз, ајде. Океј, Лилаков поклон. Како се вика она особина кога за било што што некој направил за нас, ние сакаме да му вратиме, да направиме и ние нешто за него, се осеќаме должни. Не знам, должност? Благодарност. Добро. Лени, тука нема ништо. На последново место е, мора да е таму. Океј, последниот, жолтиот поклон. Како се вика на чувство кога едноставно се ни убаво, постојано имаме насмевка на лицето, среќа! Среќа, се вика среќа! Оу! Ова е лекот. Дедо Мраз, идам! Дедо Мраз! Го донесов лекот. Дедо Мраз? Чедо Божјо, јас никогаш не бев болен, никогаш не ми требаше лек, но ми требаше некој што ќе може да им пренесе на сите кои се вистинските вредности во животот. Живот кој моментално е исполнет со штама, злоба, омраза и се на се лоши работи. Работи кои не прават тажни, кои не ни дозволуваат да се сакаме, кои целиот свет го китат со црнило, исто како што не е накитано за нова година. Затоа, детенце, никогаш не ги заборавај зборовите со кои ги отвори поклоните. Секогаш да ти се на прво место во животот и на тебе и на сите. А сега, земи го поклонов и прослави ја новата година како што треба. И запомни, во новата година да ги исполниш сите овие работи и ти ветувам. Така, светот ќе стане едно прекрасно место за живење. Срекна нова година. Дедо Мраз. Што имам поклонов? Огномети!